шарени костими, танцување на улиците и звукот на самба. Најпопуларниот карневал на светот, карневалот во Рио, ги отвори вратите за милиони посетители од целиот свет. Оваа година, покрај традиционалните костими со пердуви, голем дел од учесниците се маскираа и во бразилски политичари, претставувајќи го низ сатира корупцискиот скандал што ја потресе власта во земјата. Во манифестацијата учествуваат вкупно 14 училишта за самба, кои ќе се натпреваруваат за карневалската титула на стадионот познат како Самбадром. Секоја школа има 4000 танчери, свои посебно украсени џиновски сплавови на кои танцуваат и 75 минути за своја точка. Атмосферата е прекрасна. Чувствувам адреналин. Ова е среќа која не се опишува со зборови. Карневалот официјално започна во петокот со традиционалното предавање на клучот на градот на кралот на фестивалот, а ќе трае шест дена со официјално затворање во четврток. Мешавина од африкански и европски музички традиции, бразилската самба потекнува од Рио де Жанеиро. Во земјата се појавила заедно со робовите донесени од Ангола, кои ги зеле своите песни и танци со нив, а ги нарекувале семба или самба. Нивниот танц ја славел плодноста, но во североисточната бразилска држава Баија, каде што завршиле повеќето робови, танцот станал и составен дел од верските церемонии.